Кој е? Јаков. Јаков. Кој Јаков? Уметникот. Револуционерот. Каков уметник? Тотален. Не те познавам. Дојдов да побарам совет што да правам, како да бидам корисен, како да бидам уметник во овие времиња. Нема веќе такви луксузи. Нема театар, нема уметност. Ти си уметник или лудак? Револуционер. Каков? Тотален. Прво бев само уметник, не се мешав, ве презирав од далеку. Мислев дека тоа е доволно. И западнав во депресија и во лудило. Доволно интерпретирав, почнувам да менувам. Одбивам да сум жив по инерција, дишам на шкрги. Не сум само купче протоплазма, имам волја и разум и ја преземам одговорноста за својот живот. Сега ќе ја разделиме нашата провинциска свест на составни делови, ќе ги излупиме лажните глазури и ќе се сведеме на нашето неделиво јадро, на она што ќе остане од нас. Секое дно е дупло дно. Секое дно е дупло дно. Ова е твојата представа за револуцијата? Пеколен коктел од уметност, анархија и младешко лудило? Каде е хуманистичкиот ангажман? Така знае секој. Така знаат сите. И сега? Каде ќе бегаш сега? Во какво дупло дно ќе се сокриеш? Ништо не е како во твојата драма. Сѐ е како во мојата стварност. Времето минато, времето идно и времето сегашно го сочинуваат времето театарско. Што ми е времето театарско мене и што сум јас нему? Ништо не е како во мојата драма. А што е мојата стварност? Здраво, јас сум Маријан Наумов, имам 26 години и сум актер од Драмскиот театар во Скопје. Јас сум Томислав Давидовски, имам 30 години и сум дел од Драмскиот театар од Скопје. Здраво, јас сум Јована Спасиќ, актерка од Драмскиот театар. Ова беа фрагменти од „Дупло дно“ на Горан Стефановски.